Kako ste šarkovci i dobre dojdovte vo Carpool Karaoke. Kao što gledate momentalno sme na aerodrom. Ovoj džipi negdje letaše, ne znam kaj letal, čekam da doja avionot i da počneme so Carpool Karaoke-ta. Evo, kolata tuka spremna je. Čekame džipi da sleta. A, eve go, eve go, eve go, eve go, sletuva, sletuva. Lele, uko, kap avion bil. Kaj letaše, brat, toliko gore? Kaj, brat, znaš, ja gore visoko u oblaci letam, brat, ne sam kusav. Izvini. Se šalam. Ne, dobro, ti sakaš da vlezeš jako u Carpool Karaoke, zato ti preko avion vlagaš, brat. E pa, brat, dobre, dojdemo Carpool Karaoke. Dobro si se najdov, brat, u svoj serijal. Da izlezam, ako ne, da praj si go ti sam, vozi si pejsi. Dobro, be, se šalev, lele. Či ostaj me da ti napravim masalno Carpool Karaoke, brat. Ajde, kaži mi tebe, da li ti se sluša muzika? Pa što znam? Mi se sluša me, brat, mi se sluša, ajde, pušte da vidime što ima na radio, brat, ajde. Eke, čekaš se, pošto parkingov se plaća na aerodromu, brat, sam te čekal tuka 100 denari sam platil za parking, brat. Ajde da vidime što imame za prvo na radio. A, ne, stoj. Imam, brat, napravljeno ova pesna remix, specijalno za Carpool Karaoke, ostaja za popust. Aaaa, tako li je, pa onda na nas od kronološki da gi puštam tvoje pesme, može? Može, da, može. Dobro. Ооо, што е ова, брат? Посеќам дека ќе пука! Ќе пука, ќе пука, вози таму, држи го вола на тубола, зашто ќе ти шантра колава лево, десно, ајде! Возам, 3, 2, 1, сега! Здраво, денес ја ќе зборам, на јутјуб овеќе одам на дворам. Никак не прекинав ја да горам, еј, хейтери, макла, от сега ке ве дробам, еј. Пеам, снимам, едитирам, програмирам и во се вола, сум бро еден, ја ви гарантирам, еј. 970 просек на факсо стипендија, сега фул, крса! Лики, лички, дејам да видиме. Еме, не е тоа тоа, сам дека не е тоа тоа, бе, брат, ајде, газ. А ја веруј доволно, еј, јас сум мала да те сака, брат, кај мене е удијам. Еј, чекај малце, патарина, брат, стој. Ja znam, zagare go mene, no za to vi treba mnogo vreme. Tu sporite od strana, ja imperija si gradam. Ja znam, zagare go mene, no za to vi treba mnogo vreme. Tu sporite od strana, ja imperija si gradam. Izavini, puca, bro! Puca. Nova ne ti je prva pesna, ne li? Ne mi je prva. Peta mi je samostojna, ali ako ga brojime so Stefan zajedno, nam je sedma onaka seriozna pesna. E sada, bidejki gledačive na Carpool Karaoke se zainteresirani za muzika, i ti si sada na Žeškovo stolče za muzika, kaži mi, kako ti od YouTuber stana muzičar? Abe, hvala na komplimentot, brat, ali se ošte ne se... Осеќам како музичар, не се ни класифицирам така, али од секогаш сум сакал да се занимавам со музика, знаеш, уште од мал мислам за тие OG джипери што памтат, имав направено нешто со на една страна Carpool, како пеам, стави сликичка која ќе едити, усвари, ќе го едитирам видео, не, овезе? Значи, од секогаш ме влечела музика, нормално сакам да слушам, али знаеш, како на YouTube-ов што никош не знаев дека од забава и од снимање би дошол на ова ниво што сум сега, така и за музика. Никош не знае дека ќе седнам да правам посериозна музика, али еј, еве сме сега. Си учам, си се подобрувам, вајда, не знам, вие ќе кажете, по полека. Мада сега, ако идеме хронолошки на назад, од последната до првата, не знам колку ќе идеме на подобро. Затоа ти викам, спремив за ова Carpool Karaoke, ремикс чиња, не на само на Еди Джипери, туку на две песни, ама ќе остам публиката да познае на кој, ги препеав рефренчињата за да пуца све, така да денеска во оваа кола се надам нема да има фалшови. нема да има, сигурен сум во тоа. Значи, брат, ќе застанам тука, зашто гледам сум ти го облекол твојот дуксер, пошто многу ми се свиѓаш у багаж го видов, ама ајде да се разликуваме, ќе облечам црн. Е па, брат, облечи да се разликуваме, мислам, ако сакаш. Она која исплашена од љубов, за жал денес друг знае да биде суров. Зарем е толку тешко чувства да дадеш чесно, истинска филмска љубов без крај да трае вечно. Злато пушти го твоето срце на слобода, да видиш искрено ти што? Како се сака, ја и ти, ти и ја, совршена приказна која нема краја. Животов наш дан стане исто за тоа. Слушайте, малце бомбастично прашање. Ајде.
Кажи ми, бидејќи многу луѓе до ден денес ги интересира, како е финансискиот дел со YouTube? Значи, колку се заработува, како се заработува, дали се заработува? Знам порано имаше ти интервјуа кај што кажуваше дека не се заработува, сигурно е тоа се сменето, значи колку како се заработува од YouTube и дали може да се живее во нашава држава од YouTube? Брат, многу пати сум го добивал ова прашање и обично сум го избегавал да го зборувам, але ајде, чим ги интересира сите, да кажам еднаш и за секогаш, барем сега каква е ситуацијата. Значи вака, еве, од моја гледна точка сега, ако си врвот во нашава држава со по 50 до 100 000 прегледи на видео неколку пати во неделата, тогаш чисто само од YouTube финансиски може да си извадиш плата, али морам пак, по не знам кој пат секогаш сум го кажал ова, да напоменам дека не треба парите и бизнисот да ти е на преден план и на прво место на YouTube. Значи мора да почнеш со љубов. Мора љубовта да ти е на прво место, а парите ги се дадат од после. Мислам, секоја работа ако не ја правиш со љубов, нема да ти иде, не само YouTube. Секако не можеш да живееш од љубов, ти требаат пари, ама парите ги се дадат сами по себе, што после уште поише ги ти ја заградат таа љубов кон YouTube. Тоа е убаво да си има финанси. Еве пример, ја кога почнав да заработувам на YouTube, многу ги инвестирав во опрема, во подобро, камера, ова, она. Многу финансиски ми помог на YouTube да правам уште по-креативна и по-добра содржина, али како и да е, ако толку ги интересира за заработување, значи се заработува и може. Пашка, ако веќе доеш до некој ниво, сигурно ќе се најде некој спонзор, некоја фирма што се спојува со твоите интереси на YouTube и дај Боже ќе те спонзорира. Мислам, дури и најсветските јутубери што прават по милиони годишно само од YouTube, пак функционираат со спонзори. Не може без спонзори, очигледно денес. Сена се собрано, се прави пари од YouTube, може да се живее од YouTube, ама не можеш да се нафукаш милиони како во странство и да си обезбедиш иднина, на после не преш ништа. Мора да се снајдеш, план Б да имаш, бла бла бла. И така мојот план Б, учење на факултет, да си бидам програмер, пошто ми оди програмирање, така да дечки, учете у школу. Со знаењето можете да правите што сакате, не за џабе кажано, знаењето е моќ. Знајте си, бидете образовани и никој нема да може да спречи во ништо. И мислам дека е доста финанси, брат, ако може да продолжиме со карпул карокето. Добро, добро, мене ми беше малце непријатно да те прашам најсериозно за, okay, за okay, ова, okay. Али знам дека многу ги интересира и сакав онака од оваа перспектива кај што си сеа у детали точно што како е ситуацијата еднаш и за секогаш, така да дечки, како што слушнавте, ако се сака и ако се работи, може да се заработува, така да фаќајте камерите и снимајте сите. Ама така е, не, стварно е така. Еве, да, да, да. Значи буквално кој да фати да снима, еве како ние јутубери, еве што сме стигнале до негде, или еве како јас, ако можам јас, можеш и ти. Јако така YouTube што буквално секој може, само дали ќе се нафати да скисне со денови, часови, недели, месеци, години пред стол и пред камера да снима и да монтира видеа и толку време да посвети и да биде трпелив за да стигне до некој ниво каде што веќе нешто направил на YouTube-от. Тука е моментот каде што зборам љубовта ќе ти помогне во овој мачен пат, да речам. Убаво кажано, а сега назад кон нашето омилено радио да видиме што имаме следно. Опа, зборавме за љубов кон работата, а сега за љубов кон една дама. За тоа е без мала. Сватив! Светот денес не е баш сјаен, најчесто е суров, ладен, гаден и тажен. Доброто во сите нас, нешто не го зема вредноста, што не држи во живот, нија нема. Провела дека надешта последна умира, мислам ја видов помина на моја улица. И ден денес може искрено да се сака, само дојди со мене, подај ми твоја рака. И кога помислим, никога не ме брат. Ватви чувства во мене никогаш не сум чувствувал. Не ми се верува дека ова е вистина. Пала веко деца, таа детска љубов искрена. И кога помислим, никад нема по-добро. Ти се појави, го докажа спротивното. Сега остани, бидејќи ова вистина е. Кога сум заедно со тебе, тогаш најдобро е. Фала. Си ја отворил песнава по втор пат, бе, брат. Да, бе, брат, ти не го за карпу карокево специјално спремив препев. Чеј, тоа значи дека и ајде джипери имаш преперано вака?
A, ne znam, možda. Ke vidim, ke vidim. Znači najdobro da za kraj, ta? Sja, ne bi rekao najdobro, ali znaš, ajde džipere, mislim neka evergreen stana na makedonskoj vidu. Znači himna, mislim neka zaštiten znak mi stana za me. Ko ajde me vidat, ili prva u glava na nekoj mu se vrti ajde džipere, ili mi se dere na mene ajde džipere. Pa tako je, baš kao 2 miliona si puca, brat. Da, da, baš kao to vreme niko je ne očekuo ti da izvadiš pesmu. Ko sme tamo, ke te prašav kako ti bija početocite, ama mislim neka site veke znaat za to. Pa realno da, skoro site. Pa togaš vaka, ajde kaži mi što lugeto ne znaat za tebe. Pa ne znam da ti kažem. Ajde, mora da ima nešto što ne znati do den denes. Ne, stvarno ne mi teknu. Ne znam, valjda ete, ne znaat koji mi se majka, tatko i sestra. I brat ne zna, ama se ja znaat. Ete, ima tebe, ali sakam za ostanata da dostane taka, bidejki to mi je privatno i sam da si ostane u privatan život. Ali osvijem toga, stvarno ne znam što ne znaat za mene. Mislim neka se znaat, sve sam kažu. E pa dobro, toga šajde za doznavanje, ke ostavime toga za jedno prašenje odgovori koji si praviš. Kaži mi to na početok ne te prašav, brat, kako si ti? Što praviš, što ima da novi, kako si, dobar li si? Abe brat, dobro sam, ali brat, fakultet. Počne od sabota, polagam prvi parcijalni ispit, odnosno kolokvijum. I brat, haos, učenje. Mislim, znam da ga znaješ ti, ali eve za tije što ne zna, učenje i samo učenje, brat. I zato je jedva stigam videa da stavim na glavni kanal, se reka ti mi pomagaš za na vtor kanal, ali ja, učenje, a čemu oce? Ti što učiš, brat? Ne, bitno to sa, ja prašam, ti odgovaraš, ja sam toj što pravi intervju, brat, nebitno. E pa dobro, brat, to, učenje i sedenja doma i tako nema što druga se pravi, pandemija, brat, da, haos. Da, i brat, po 1000 zarazeni na den. Da, brat. A be, a koja korona parti? Seriozen si? Ne, sam. Pa i tako nemam što da pravam osvijem dućam, tako da periodov sedenja od doma i mi odgovara, brat, ali ne, najseriozno, znači mnogo zarazen imam, mnogo golem postotok se, ne znam što se slučava, dečki, počitujte, merki. Ne, ali stvarno mora se sedi doma. Haose, daj da se oporavime, mnogo je depresivno, mnogo je zarazeno sve, koliko i da se stava, mislim, zaštitni merki, džabe ako ne se počituva, tako da daj maski sve, eve, nije ne nosim, ama nije sme brake, živijeme zajedno. Ali dajte da početujeme, znači daj pandemija, va da završi, brat. I daj da ne zborime toga, tuga sme za da urlame, za da pejeme, daj da ne se depresirame, daj pušti nešto ja. Kao pleći peri, i dobre dojdo se evo novo video, kako što deneska pravime, pesna vidi i se smuči nešto nevideno, da li znajete zašto zboruvam ja? Da, zboram to mu za nas, naša ta družba, ljubov, najaka samo što, stana pujaka. Čiperi, ideme, site! Za 100 ti te da stojati pa! To je majstore! Pam pam pam! Mislim da puta! Bez normalna vrat! Zajedno slavime site za 100.000 na žonto semafor! Pam pam pam! Pam pam pam! Ok, znam дека си периодов западен и хаос от факултет, ама да те прашам, што да очекуваме ние од GP следниот период? Што ќе има? Па брат, поради тоа што ќе се седи дома очигледно поради пандемијава, најверојатно поише игрички, ети на главен канал мешам како игри како например Among Us, што сите ги гледаат, али поише видео од дома, од пред компјутер и нормално да што побрзо да чекаме да дое летото каде што малце очигледно вирусов слабе и каде што ќе може малце да се подотпуштиме за да може да снимаме надвор и поинтересни деи. Така да пун газ, само правилно со почитување на мерки и со common sense, со логика да не шириме вирус. И ше ќе биде чопра. Еј, аби да те прашам, дај ме за мрчов, дај да го направиме да го носат сите шо напред. Дале, значи испитиве, значи учам на факултет, пошто ми се ближат испити и хаосом, нека ми поминат испитиве и 100% кажувам за мрчот, извинете многу што кастам. Е па кул, дојде моментот што го чекав, последната, односно првата твоја нумера, врвот, Evergreen од химната, 2 милиона, од каде што се почна, брат,
vreme za Ajde džiperi što mi kaže da si je prepel pa kada ja gaz, let's go, let's go. Vaka, da počne od početak od kodom novu poslabeš napred oko ti tu veliko Makedonija nemaše ništa ovako toga ne se gledaše no se sluči nekoja magija nekoj čudne videa se pojavija ljudje to na makedonski progovorija mnogo novi kanali se otvorija roje, ne, ova je čudo ne mi se veruva koliko je ludo kažete mi stvarno da li je istina džiperi se koji od vas iskrena vaša pa podrška, e iskrena najtopla, najjaka, najiskrena znajete srce očuka za vas svega da već ujam site na glas ajde džiperi da skokame zajedno race gore kako da je posljedno ajde džiperi se koji da se raduva 50.000 ne mi se veruva sjajno, hit komentari, samo lagano ne snimaj više, ne te bivajmo naredno video, bolje ke snimo kada ste vije što vikavte deka youtuberi tuda, nema da postanat gledate što se sluči 50.000 vesela pustu ajde džiperi da skokame zajedno race gore, kako da je posljedno bravo, bravo, bravo majstore, bravo najaka, bravo, bravo, najaka. Bravo, bravo, bravo. Evergreen himna na YouTube Makedon. Vrska nema za intonacija ako ga iskoči pesničeva. Ali ej, zatoa ete se ja za Karpu Karokeva mu go poprem refrenot za da bide tipto. E pa brat, stignavme doma, hvala ti mnogo što učestvo. Епа шарковци, тоа беше тоа за ова видео, се надам дека ви се допадна овој карпулка роке со джипи, има звучење за тоа е вака напната, али мислам дека супер си поминавме, така да долго ви се допадна, не зборете ставите лайк, ако не дислайк, пишете во коментари кој следен да биде во карпулка роке, најверојатно джипи ќе го води тоа, а ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздравува се ново, а ние се гледаме во наредното видео на джипи 2 каналот. Чао, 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 чао.